На денешната седница беше, на конститутивната седница беше избран претседател на Југоисточниот плански регион. Како претседател, довербата ми беше дадена мене. Во наредниот период ни претстојат низа активности кои како регион ние треба да се одвиваат во нашиот Југоисточен плански регион, како би го задржале епитетот како еден од најуспешните региони во Република Македонија. Ние до сега бевме лидери и носители на она што значи делување како регион, меѓутоа сметам дека ќе останеме и понатаму. Во наредниот период треба да има голем број случувања во нашиот регион. Еден од таквите е и изградбата на регионална санитарна депонија која треба да се случува токму во општина Василево. Ќе правиме напори целиот овој проект да биде реализиран, меѓутоа акцент ќе дадеме и на другите проекти што значат подобрување на условите на живеење на сите граѓани на Југоисточниот плански регион, како би ги анимирале и сите субјекти, како приватниот, јавниот, граѓанскиот сектор, се со цел да им помогнеме на сите граѓани во регионот, овој регион да го направиме стопански, економски независен и да го однесеме што подалеку, да биде подобар за живеење на сите граѓани во регионот во кој живееме. Секако дека интенција наша ќе биде тоа да биде еден од главните епитети на регионот. До сега делувавме како регион со консензус, сите одлуки беа донесени со консензус, без разлика на политичката определба на сите градоначалници во регионот. Се надевам дека така ќе биде и во наредниот мандат и сите одлуки кои ние како Совет на градоначалници на Југоисточниот плански регион ги носиме, ќе бидат донесувани со консензус. Поради изборите и поради дописите од антикорупцијската, сите тие преговори со АСА беа прекинати и банкарската гаранција беше продолжена за одреден период од страна на австрискиот концесионер АСА. Се надевам дека по конституцијата, по оваа седница, веќе за 7 е закажана и наредната седница со министерот за животна средина и со претставниците од РЕЦ, а секако и со претставниците од АСА, сите тие преговори треба да продолжат и се надевам на едно изнаоѓање на едно позитивно решение и за да се отпочне веќе конечно со реализацијата на регионалната санитарна депонија, проект кој треба да биде прв од таков вид во Република Македонија. Бевме лидери до сега, се надевам дека како такви ќе останеме и понатаму. Реално е да се очекува да биде потпишан договорот, меѓутоа претходно треба да следуваат преговорите кои треба да се одвиваат во текот на месец мај со концесионерот АСА. Знаете и самите, кои дојдоа легално до таа постапка и беа избрани како концесионери. Се надевам на малите недоразбирања кои беа во претходниот период во врска со цените кои требаше да се договорат. Се надевам дека во период на месец мај сите тие ќе бидат договорени и се надевам на потпишување на договор за оваа година сето тоа да биде реализирано.